Воделчево започна имплементацијата на проектот енергетски ефикасно осветлување во регионот Благоевград Делчево. Меѓуграничен проект со кој до 2018 година е предвидено поставување на вкупно 760 LED светилки во селските средини како и на подрачјето на градот Делчево. Благодарение на успешната соработка на општина Делчево со општина Благоевград, ние го добивме проектот енергетско ефикасно осветлување за општините Делчево и Благоевград и започна неговата имплементација. Во општина Делчево започна смената на постојечкото улично осветление со нови енергетски ефикасни светилки, тоа се диодни светилки. Општина Делчево преку проектот има обезбедено 760 светилки за градот Делчево, селата Разловци, Тработивиште, Стамер, Вирче град, Звегур и Гаврово, со што ќе ја подобриме секако состојбата со уличното осветление. Сите светилки кои што се во наведените во градот и во наведените села ќе бидат сменети. Моментално нови LED светилки се поставуваат во населбата Милково Брдо, а оние светилки кои се заменети ќе бидат употребени како додатно осветлување онаму каде што има потреба за тоа. Таа потреба ќе утврдат овластени стручни служби од општината кои што ќе согледаат реалната потреба на нашите сограѓани и согласно таа реална потреба ќе постапат на терен. Градоначалникот на Делчево Дарко Шехтански денес ја информираше јавноста и околу текот на активностите во врска со претходниот договор за осветлување кој на општината и донесе долгови од 1 милион и 500.000 евра. Штетен договор од кој Шехтански очекува позитивна судска разрешница. И мора да кажеме дека станува збор за истото осветление за кое што општина Делчево требаше да плати 1 милион и 500.000 евра. Тоа го наследивме како штетен договор. Ние со судска постапка се надеваме дека тоа успешно ќе го завршиме во полза на општината. Тоа практично значи дека овие 1 милион и пол евра кои што ги спомнавме ќе останат во буџетот на општина Делчево, нема да бидат залудно потрошени, а еве осветлението го добиваме преку проектот бесплатно за градот и за нашите села. Инаку проектот енергетски ефикасно осветлување во регионот Благоевград Делчево е финансиран од ИПА програмата на Европската унија во вредност од 400.000 евра.